во 8 часот 31 минута. Ние уште еднаш еве вака кадарка и гостинката, па ќе се продолжиме со рекламни пораки, но прво ќе ја кажеме колку си убава, Тамарче. И си пораснала минатиот пат кога ми беше кај мене гостинка, вашала сме пораснали, одиме кон тоа веќе девојка. Како и да е, добро утро и добро ни дојде. Ќе разговараме со Искра. Благодарам за поканата. Така, но Искра да погледнеме рекламни пораки и секако ќе си продолжиме со разговор. Ајде уште еднаш добро утро до нашата Тамара Груевска. Кога велам нашата, со оглед на тоа што ја представуваше Македонија, веќе си наша, не си само на мама и на тато. Добро утро, Тамарче. Добро утро. Ти ни пристигна сега директно од Гостивар, но ќе зборуваме за едно друго подалечно патување. Тоа е твојот настап во Ница на јуниорската Евровизија. Кажи ми прво, кога ќе ти се спомне Ница, вака како едно блиц прашање, што прво ти текнува? Ми текнува на прекрасното искуство што го доживеав таму, секако прекрасниот град, убавите градби, секако имав и можност да го видам и преубавото море. И навистина ми остави еден голем впечаток, се запознав и со учесниците, се дружевме и сето тоа ми остави еден голем впечаток од градот. Ајде, вака се да ни раскажеш. Сега ние го знаеме твојот настап, но за да се дојде до тоа, претходеа многу други работи. Од самиот почеток, како тече подготовките, како воопшто беше одбрана, која е целата процедура да се стигне до таму? Македонската радиотелевизија имаше аудиција, секој да испее по 2 песни. Јас секако бев нестрплива да се пријавам на аудицијата. Што отпеа таму, кои 2 песни, по ваш избор песните или како? Ги отпеав од Уитни Хјустон една и од Тамара Тодеска, мислам, не се сеќавам бидејќи тоа беше пред неколку месеци. Тие има организирана аудиција, јас со нетрпение се пријавив. Секако дека пред аудицијата многу вежбав, стекнав едно големо искуство од многу надпревари, фестивали, настани за пеење, исто така вежбам и пеење кај мојата наставничка за пеење Наташа Миха. Еден голем поздрав за неа, која ви ја даде сета таа подршка. И многу бев среќна кога кога ме одбра. Навистина ми се оствари мојот сон, тоа ми беше најголемиот сон, каде што го кажував секаде дека тоа ми е еден од моите најголеми сонови и многу сум среќна дека ми се оствари. И ти се оствари, што убаво. Кажи ми прв пат кога ја слушна песната, како реагираше, што си помисли? Прв пат кога ја слушнав песната, си реков дека ова е таа песна ја која ја сакам. За тебе? Да. И пораката на песната многу ми се допадна кога Роберт Билбилов и Дарко Димитров ми ја покажаа. Пораката беше за Херој, која беше и темата ова година, Херој. Песната навистина ми се допадна и еден голем поздрав до нив. Се надевам дека таа соработка со нив ќе остане во иднина. Да, последен пат кога ни гостуваше овде беше всушност исто така овој период некаде пред Нова година, тогаш промовираше твојата нова песна Имам сила, се викаше, да, исто на Роберт, што значи убава ви таа соработка. Ме интересира дали му го викаш Чичко Роберт? Па, како, не знам, еднаш го викам така, но не знам, можеби го викам така, Чичко Роберт, бидејќи така ми е. Ама баш се согласуваме така, секогаш соработката ќе остане за секогаш со него. Ајде сега, што се случуваше во Ница од моментот кога пристигна? Од моментот кога пристигнав, секако организацијата од Детската Евровизија беше предобра, од луѓе од Македонија, од Франција ме пречекаа со македонското знаме. Навистина беше преубава организацијата, секако Детската Евровизија е голем настан со прекрасни и квалитетни изведувачи. Франција и градот Ница беа прекрасни домаќини ова година. Навистина убаво има организирано се, има убаво не пречека сите представници. Дали се чувствувавте, иако сте мали,
како големи звезди? Дали имаше таков однос, интервјуа ви бара? Да. Тоа беше еден голем настан, секако имаше многу интервјуа, секој ден бевме на проби, вежбање, па интервјуа, па имаше и забави. После Евровизија имаше една голема забава со сите учесници, каде што се забавувавме. Како ви беше односот таму сега? Се гледавте малку попреку, се меркавте, конкуренција, ова е подобра од мене, ова има подобра песна, или пак владееше пријателство? Владееше пријателство, секако. Сите сме победници. Штом сте дошле веќе до таму, така? Да, тоа е више победа за мене, што ја представи Македонија во најдобро светло. Навистина, најголем печаток ми остави дружењето таму. Сите беа многу добри, фини, со сите се дружевме, те можеби најповеќе со од Германија, девојчето од Италија, од Тирска, но со сите се дружев. Самиот настап како беше? Прво имавте, предпоставувам, проби, така? Проби, па генерална проба. Да, имаше проби, пред тоа, после беше генералната проба. Таа беше во сабота, таа беше за жирито, да оценува. Таму бев, на генералната проба бев прво место. А после беше финалето, која бев многу возбудена за финалето. Навистина бев многу спремна. Можеше да дишеш пред тоа? Имаше трема? Па, имав трема секако, но таа позитивна трема кој секој уметник ја има сигурно. Да, битно е да знаеш како да ја усмериш. Да. Кога излезе на сцена? Прво, сега не знам колку публика има, дали ја знаеш точната бројка колку имало, но она што го гледаме ние, навистина огромна бројка. Имаше многу публика, не знам баш сигурно, но сигурно имаше 30.000, 20.000 публика, секако повеќе и на публика од Европа на телевизија што гледа. Имаше доста публика оваа година. Не се заплаши воопшто. Едноставно си излезе и си отпеа. Колку си самата задоволна од својот настап? Дали си велиш можев и подобро, дали едноставно беше секако што беше планирано, дали нешто се случи? Па, секогаш се може и подобро, но мислам дека јас си го дадов све од себе да представам нашата држава во најдобро светло. Секако пред тоа дадов многу труд и вежбање. Настапот на детската Евровизија беше врв на сето тоа, на секој мој труд што го вложив за ова да го постигнам. Навистина мојот сон се оствари. Ја дури од малечка, од 2017 година гледав детска Евровизија и тогаш навистина си посакав и ја да настапам. Помина, речи си, еден месец од настапот. Има ли ден да не помислиш на тоа? Не. Ден, ноќ? Секој ден кога ќе го видам микрофонот, кога си вежбам дома, секој ден се сеќавам на детската Евровизија и на прекрасното искуство кое го доживеав таму, како настапив на сцената. Прв пат кога ја видов сцената, си реков ова е како бајка. Навистина, тоа беше најголемата сцена која сум ја видела до сега и многу убава организација има. Тама ќе рече дека ова ти било од секогаш сон, но сега да не испадне дека сонот завршил, еве го оствари тоа. Ме интересира што за понатаму значи овој настап? Некои понуди, некои договори. Што се нуди настапот на детска Евровизија за понатаму? Сега можеби твоите повеќе знаат за тоа, ама сигурно си вклучена во тие планови, така? Секако дека настапот на детска Евровизија даде, како да кажам, поголем успех мене ми даде и ќе продолжам секако со музиката понатаму, ќе настапувам на надпревари, сакам еден ден можеби на големата Евровизија да настапам, но тоа има време секако. Да продолжам со музиката, да соработувам со Роберт Билов и Дарко Димитров. И тоа ми се идните планови. Мора тука да се надополни. Повелете, да. Дали забележуваш, сега си ја слушам со такво внимание, ја гледам,
како би се кажало народски пу, машала, како расне во една прекрасна девојка. Ги забележуваш промените? Како не? Да. Како не? Еве за една година веќе од лани. Промените се прекрасни, Тамара и многу елоквентна, колку убаво знае да разговара. Во минатото се уште си била помалечка, па малку со повеќе трема. Сега се воодушевувам на тоа што си така опуштена, знаеш убаво да зборуваш. Музичко знаеме дека имаш петка. Во Гостивар ќе ги поздравиме сите наши гостиварчани. Јас велам наши, затоа што 4 години од својот период го помина во Гостивар и морам да кажам дека бе воодушевена. Браво за гостиварчани. Прекрасен народ се. Како те пречека во училиште? Кога се врати? Ме пречека, навистина, јас кога бев и во Франција, ми фалеше мојот град, мојата школа, моите соученици, наставниците и навистина ми изненадија кога ме пречека со таков голем пречек. Кога влегов во школа, сите го извикуваа моето име и навистина беше многу убаво. И благодарам еден голем поздрав за цело. Но и роден денот ти го прославија, така? Не, тоа беше пред? Кога дојдов од Франција, но роден денот исто така убаво го прославив со моите ученици. Секако и мојата наставничка дојде на роден ден кај мене и многу ми е драго. Браво. Споменавме, освен еве да речеме, ова патување имаш учествувано и на други фестивали. Посетуваш и музичко училиште. Пијано, уште учиш пијано, така? Па да. Како постигнуваш, се кажи ми? Како успеваш да се организираш? Па бидејќи тоа го правам со љубов и сето тоа што го правам со љубов можам се да постигнам. Јас секако од малечка се занимавам со музика, пеам на полно фестивалчиња и мислам порано пеев, но сега не повеќе на посериозни надпревари, но мислам се тоа го постигнуваме. Привршува полугодието, како сме со оценките, ако треба некоја врска тука вака јавно да кажеме. Не, има многу голема поддршка од наставниците. Имаат разбирање, значи. Да, имаат разбирање. Секако кога бев и на Детска Евровизија, има и голема поддршка, има и големо разбирање, но добро стам со оценките за сега. Не ти треба, значи, врски. Не завршува само полугодиево, завршува и годината. Сега, ако те прашам, пошто ќе ја паметиш, мислам дека одговорот е јасен, по Евровизија ќе ја паметиш оваа година. Да, секако по Евровизијата и за преубавиот пречек кој ми го дадоа мојата школа. И секако, може би ова година, 2024 година, сакам и на други надпревари да одам на доста фестивали, надпревари, настани. Ќе видиме тоа на 2024 година, што ќе видиме. Тема, чест многу ти благодарам за ова твое гостување. Ние за крај ќе го пуштиме и настапот. Да, мораме да уживаме сите заедно. Евровизија. Што да ти кажеме, освен ти посакуваме се најубаво, знаеме дека најубавото кај ти се случи, ти се случува. Да, со глас искра, тоа е неизбежна незината музичка кариера, со оглед на тоа дека потекнува и од музичко семејство, така? Да. Кој е музичар во семејството? Татко ми, исто така и дедо ми е музичар. И еве не сега со твоите квалитети. Браво, да. И очекуваме до година повторно нов успех и нов фестивал. Да. Така. А сега да го проследиме настапот од Евровизија, јуниорска Евровизија, не е веќе детска, така, од јуниорската Евровизија.